Растот на кредитите на банкарскиот систем во првата половина од 2019 изнесува 8,1%, што е највисоко ниво во последните 4 години. Растот на депозитите во првата половина од оваа година е на ниво од 10,5%. Законот за платежни услуги и платежни системи, системот за осигурување на депозити, потребата од зајакнување на правната сигурност и од одначувањето на каматите и капиталните добивки се предизвиците на Македонската банкарска асоцијација, се со цел усогласување со европските стандарди. Јас бев изненадена на вистина кога пред некој ден ми се јавија од компанија, акционерско друштво, да праша дали ние како банкарска асоциација сме направиле нешто за да интервенираме во врска со одоначувањето на капиталните добивки. Така да по тоа почувствував дека ова не е проблем кој што ги засега само банките како акционерски друштва, како акционери во бирзата, како институции кои што имаат свој брокерски оддели кои што активно тргуваат, туку дека и нашите клиенти, и како физички лица кои што вложуваат и гледаат дека тоа им се алтернативни можности за инвестирање, па и правните лица, акционерските друштва се сериозно загрижени од импликациите на воведувањето на данокот. Растот на кредитите, според председателот Пендаровски, кој беше поканет на средбата со банкарите, се должи на политичката стабилност. Тој им вети дека кога ќе сме ги почнеле преговорите наредната година со ЕУ, бидејќи ова очекува датум за преговори, дека и тие ќе бидат вклучени како практичари кои одблиску се соочуваат со проблемите во економскиот сектор. Владењето на правото и она што го нарекуваме правна држава, што е малце поширок поим, се предуслов и за бизнисите, и за банкарскиот сектор, и за правната сигурност која на ниво на поединци и граѓани на оваа земја го чувствуваме. Ако сакате, дури и процесите на иселување од земјава се често пати, не секој пат, поврзани со немањето на правна сигурност. Во кредитите на домаќинствата преовладуваат потрошувачките кредити, додека кај компаниите најголем дел се кредитите во дејностите индустрија и трговија на големо и мало. Нивото на кредити на банкарскиот систем изнесува 50% од вкупниот бруто домашен производ. Стапката на кредити во однос на депозити на банкарскиот систем е на ниво од околу 86%, информираат од Македонската банкарска асоцијација.